Почитувани гледачи, добро вечер од преубавиот базен на New Star и по сите случувања денеска на Вимблдон, време за ексклузив. Така е, Стивен, вечера не сме сами, имаме интересни гости, а еве кој? Во ексклузив вечерва ке гледате тепачки секси голотија, што навистина се случува во реалните шоуа во регионов. Македонските учесници Елеонора Милковиќ и Дарко Спејко се наши гости и откриваат интересни и шокантни пикантерии. Дали би имале секс пред камерите? Незгодно едноставно гледаш такво нешто. Ја има луѓе стојат на читалму, натре им откриваат чаршави, но ја ништо се тргам нормално, срам ми е. На крајот имавме изненадување за Елеонора, од кое воопшто не и беше седно. Чекај, Елеонора, морам да потврда во базен сега. Не. Значи, мора... Не. Гледајте ексклузив. Вечерва на 1 ТВ, веднаш по Вимблдон. И така, да не вдржиме во неизвестност, јас се Стефан и имаме интересни гости вечер обдека во хотелот New Star. Тоа се, Стефан, ајде најави ги ти. Елеонора Милковиќ и Дарко Спејко, со причина ги имаме вечер во ваква комбинација тука. Дарко Спејко пред 3 години, односно пред 4, 2015, беше победник на големиот брат. Елеонора Милковиќ пред неколку дена го напушти или ја исфрлија, така речено, од Задруга. Два победи Луна Джогани, така беше. Ќе дадеме ли принос на дамата да започне да зборува, бидејќи еве пред точно 5-6 дена го напушти? Така, пред 6 дена. Кажи ми, што направи прво кога излезе од Задруга? Најпрво во студиум се јавив на мојата, значи затоа што стварно во затворен простор 2 месеци не е воопшто лесно да живееш. Немаш никаков контакт со надворешниот свет, ти пали буквално се од надвор. И првим се јавив на моите да ги видам, да ги слушнам дали се добро, дали јас сум се покажала добро, да не ми замераат нешто, зашто сепак кога си внатре и се прашуваш константно за некои постапки, што мислат твоите, како си реагирал во одредени ситуации. Така да ова е најпрво, значи им се јавив на нив. После тоа ќе во Макдоналдс. Макдоналдс? Да се најадам, да, затоа што во само... Ниш или каде? Не, Белград. Белград, добро. Да. Па Задруга во Шимановци, тоа е значи на мало да на аеродромот. Да, на аеродромот, да. Така да, во Белград, тоа беа првите две работи кои што највише ми недостигаа во Задруга. Така, Спекот, ти да се присетиш на твојот... Ја, сос, 100% различно. Ја нарачав пица, напунив джакузи, избркав се од апартман, исклучив телефон и додека сите имаа журка, нели имаше журка, како и кај вас? Да. Да, јас си отидов. Да ти прослави. Чекај во джакузито сам беше или имаше девојки? Ајде остане тајна. Ќе остане тајна. Да, да остане тајна. Добро. Нура, јас сакам да те прашам кога ти испативме нели во Задруга, ти имаш изјава за ексклузив дека никогаш повеќе нема да влезеш во реално шоу. Да, така. Кој те премисли? Ја исто така кажав дека мојот договор трае до 20 јуни. Така да тоа не беше значи мој избор, туку едноставно договорот мора да се испоштува. Така да продукцијата ме повика повторно. Успеав еднаш кога имаше бараш да се извадам, тоа беше постана ова година. Така што се видиш таму? Како? Бегаш така што таму да се видиш. Да, не, кога искочев јас, значи имав понуда повторно да се вратам, постана ова година имаше бараш. Го одбив значи тоа и овој пат немав каде да бегам, така да морав да се вратам повторно. Али не сакам. Па договорот ми трае до 20 јуни, така да мора ја, ако те повикаат. Па не. А кажи ми дали се каеш? Не, воопшто не сакам што влегов повторно. Овој пат стварно ми беше многу полесно од првиот пат. Се покажа во подруго светло, бидејќи првиот пат некако луѓето не ги знаев, не знаев како функционира сето тоа, бев доста повлечена. Не се плашев, едноставно ми беше се непознато. Е сега кога влегов и помал број на луѓе имаше, скоро сите ги знаев, знаев како функционираат работите, така бев просто пуштена и мислам нека се покажа во одлично светло. Дарко, ти победи и го имаш рецептот и знаеш како се победува на едно реално шоу. Зошто е Елеонора не победи? Што вака, разговаравме е Елеонора. Што се случува? Не, се тоа е во ред. Разговаравме и ми каже дека е сосема различна приказна. На пример, Велики брат беше друг концепт. Ова е по-слободно и по-отворено и мислам дека она беше меѓу пирани таму. Значи на секој агол мислам дека се добро избрани луѓе да бидат на тоа место и во тоа време. Додека ваму беше малце полесно, добив доста, како да кажам, гласови на тоа што јас имам веќе симпатија уваку, не знам, Елеонора не се одлучи на таков чекор. Значи мислам дека ја полесно се опушти во Велики брат отколку ваму што е и
не знам, повтор пат која влезе, точно е што, што вика дека дек беше поопуштена, баш ја, ја пратев. Секако има искуство на тоа. Да, али од почетокот влезе ти или како беше? Ја влегов месец дена од како почна, значи 6 септември почна, а влегов негде 8 октомври. Да, мислам дека се уиграни на почетокот и знаат дури дури и некои двајца која се скарани или два клана ги скарлуваат, ги скарлуваат. Така функционира новите, там, нели? Да. Така. Да. Ти не успеа да влезеш во таков клан? Па не, јас сакам да бидам играч сам за себе. Тоест не играч, едноставно не го сваќам ова како игра, таму 90% се веќе искусни реалити играчи. Ова го сваќам на едноставно реален живот. Јас живеам таму, тоа е моја куќа, значи во тој момент таму и како што сум си надвор, значи така се понашам и таму. А таму луѓето многу глумат, прават намерно некои сплетки, приказни, невистините, не знам, фейк врски и така дале, така да ја не глумам, тоа сум што сум, така сум на двори таму. На почетокот глумеше така фина културна македонка, не, не, а потоа покажа заби и дури се искара со Станија, се искара со Анабел, со Джогани. Па вака, на почетокот мене никој не ме напаѓаше. Јас имав уствари и на почетокот кавга со Луна. Имате овакво клипи со Матора, значи и така како кога ќе ме нападнеше некој, ја знаев да возвратам. Али немав толку кавги како овој пат, бидејќи овој пат и та Станија беше тука која што е болно љубоморна на млади девојки. Станија, дали е толку згодна во живот? Искрено, Станија мене воопшто не ми е убава, нити па згодна. Не може за мене да Луна е атрактивна и симпатична. Станија е, значи, буквално метро и жилет. Не знам, на телевизија изгледа многу поатрактивно него во живо. Гледал дека е најскапите незиното... на фамилите во... Па ја мислам дека незиното време е веќе поминато искрено, затоа и она гледа да се накачи на некоја млада девојка во реалити, затоа што буквално се изгуби, ја снема, не постоеше во овој реалити. И одвај чекаше нешто за да се накачи на некој, за да биде активна во некоја приказна. И се фрли на тебе? И на мене. Така, само што влегов. Ајде прашање сега за двајцата Дарко и Елеонора. Кој е мотивот за да се пријавиш на вакво реално шоу и неколку месеци да се изолираш од се? Дали се парите? Па ја мислам да, дека и парите, ама искрено мене мотивираше раскинувањето со дечко ми, затоа што сакам да се тргнам од реалниот свет. Стварно 7 годишна врска имав, тоа 100 пати беше до сега да, останат на цел свет. Да, да, да. Овакво и која добив таа понуда бев психички баш онака лошо и сакав само да се тргнам од тука, да немам никаква комуникација со никој и се тргнав, да. Така да кажам дека соло. И да, да. Може да бидат мажите среќни. И али нормално дека и парите играат голема улога. Мислам сигурно не би влегла таму за без хонорар, кога што има доста луѓе кои што се без хонорар само за промоција. Се заработувале многу? Па да. Можеш ли да не дали може би за нов автомобил, половен стан? Не смеам цифрата да ја кажам, во договорот пишува дека не сме тоа јавно се збори, али јас сум задоволна. Па не би влегла сигурно да не сум задоволна од хонорар. Јас сум кажала за X6 има. Ти не си купи X6. Јас имам едно прашање до Дарко. После твоето реално шоу, победата, стана мега популарен во Македонија. Дали ќе се согласиш што мене дека популярността ти е плюс, што беше во врска со една таква интересна девојка како костумичанката, ето кажа ти? Па вакво, вакво, популярност. Ја мислам дека не беше најголем бенефит популярността. Да се навратам само на хонорарот, дали се парите нешто што ме натерале мене да влезам у шоу. Мојот хонорар беше многу мал и влегов заради искуство, а се покаже на крај дека заработував 1000 евра дневно, нели? Што на крај се испадна, да, да, како да ми се исплатило добро, а популярноста Зоки, мислам дека не е најголем бенефит, ми се отворија многу врати. Ги искористив сите можни врски што ги имав, што ги стекнав. Не, јас говорам за Стобичанката конкретно. Па во ред, имавме одличен период заедно. Мислам дека разбирањето меѓу нас беше нешто што не држеше заедно. Затоа што не беше популярност или не. Не кажа дека се спремате за брак. А после кратко време е растина. Во ред, Зборет, мислам дека бегаме од темата, но нема врска. Секогаш сум одговарал на прашања, причината беа разидување на нашите патишта и ден денес сме во добри односи.
Така. А, Елеонора, ти, да бидеме реални, не така добро си замина од задруга. Погледнавме експлицитни фотографии и видео, кога ти се тушира да. Купама гола. Да. А, ти ги тужиш? Што да, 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 нормално. Това, јас пробав да... Не е дозволено да се објави. Да, не е дозволено тоа во договорот. Јасно го пишува дека не е дозволено никакво снимање, ни додека се пресоблакаме, значи, во Солекувалната, ни додека се бањаме. Ја бев шокирана кога искочев надвор. Мислам, може ли барем да стават... Да. Го, да. Тоа ми го направија затоа што одбив да учествувам во Амеди шоу. Имаше рвање во чоколадо, некоја женска акција. Така да го одбив тоа и доста упатив погрдни зборови кон продукцијата и после тоа константно покушава на секаков начин да ме бутнат од дупка. Што велат твоите дома на тоа? Па ништо, моите знаат како да се бања човек. Да, имаше камера не, знам, да, па, не, имаше камера, да, не баш во туш кабина, али над, да, над вратата. Ја не знам како дидеш овец да се бањаш, не знам, купа ќе се бањаш. Нура, тоа ми е исто интересно да те прашам како, дали се присуствувала таму на која сцена во секс во живо? Да, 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 тоа ми имаш прашено во минатото интервју, да. Не, смешно, незгодно, не знам, па не, во ќе погледнаш, али... Не знам, ја никогаш не би имала искрено, баш денес како коментирав со мајка ми, ете, да имам дечко, да имам внатре, значи никогаш не би се осудила на такво нешто, мислам, се понашат буквално никогаш као манијаци, не може, 9 месеци не е ништо, мислам, можеш да издржиш да не правиш такви работи, така да сепак тоа го гледаат твоите дома, највише заради нив првенствено, па после сите други луѓе. Незгодно, едноставно гледаш такво нешто. Ја има луѓе стојат, значи таму внатре им откриваат чаршави, воно, ја ништо се тргам нормално. Срам ми е. Се срамам во нивно име. Дарко, тебе не видовме такво нешто. И па ја знам како е 3 месеци да си без вакво без издржав? Секс. Да, издржав, Дарко, али не знам како е 10 месеци. 9 би издржал. Би издржал. Тебе дали би било проблем еве такво нешто? А би ми било проблем затоа што негувам морални и етички вредности, барем така сум воспитан и мислам дека и така ќе остане и ни една пара или внимание кое ќе го добијам ако направам таков чин нема да ми се исплати во живот. Така. Барем ја исто се сложувам и со Леонора. Дура, кој е твој тип на маж? Не, ова прашање константно ми го поставуваат. Како ме фрара што мора да те освои од прва? Гле, на физички изглед, не можам да ти кажам конкретно таков тип на маш ми се допаѓа, али карактерно може, значи, мене да ме освои. И баш им предходното интервју ти кажува. Значи, мене, например, многу ми значат некои ситници, мали работи. Првенствено, сакам да ми верува и да ми биде другар, а после се друга. Кај ти го подарам сценариото оваа ситница? Како? Кај ти го подарам сценариото оваа ситница за тебе? Аха, добро. Како ти кажав минатиот пат, сакам чоколадо, например, на сабајле, кога ќе станам од спијање, што е тоа? Па... Знаеш ли ете вака на сабајле со чоколадо да изненадиш? Знам и вакво... Ако се однесува до девојки, ако мислеше на тоа прашање, мене, ја, кај девојка, прво што приметувам е женственост. Само женственост може да ме привлече и... Добро, Љупка беше многу женствена. Тоа е тоа. Тоа е тоа. Болна тема му е за... Не сака да зборувам многу. Не е болна тема, него е совршена тема за разговор, но не е место и време. Кажи ми, еве сега на љубовно поле, што се случува при тебе? Или одлучи да го криеш? Па, одлучив да го крием и така ќе остане некој подолг период. Така? Да. Во меѓувреме ќе се сконцентрирам повеќе на професионалниот живот и ќе работам нешто за да истакнам својата креативност. А што треба да се дојде на љубовно поле, ќе се дојде само по себе. Така, кога сме веќе еве на професионален план, што се случува кај тебе? Па вака спремам. Овие 2-3 недели со Тајзи сте буквално на секаде настапите. Настапите, па како некоја летна турнеја тргнавме, еве имавме минатата недела Гевгелија, следната Пробиштип. Со настапи да нешто и планирам да снимам, што ќе го пролонгирам објавувањето, а ви... Но морам да те прашам, настапуваш, а сепак немаш твоја песна? Имам две. Заедно со Тајзи и Вози. Цоби ни ја правеше. Вози, така. Да, и добро поминаа, така да нешто планирам соло. И разлогот ќе го откриам нешто подоцна, вие ќе имате ексклузива. Ексклузивно? Да. Нормално.
сакам да се навратиме повторно на Задруга, победи Луна Джоган. Дали ти очекуваше и... Да, баш пред финалето имавме доста интервјуа надвор, додека чекавме да почне исфрлањето и баш ме праша кој мислиш дека ќе победи, знаев дека ќе победи Луна. Мислам, зошто? Јасно беше, па мислам и реално и требаше да победи. Колку ја имам со неја, значи, несогласици и караници, реално две години да бојката е таму. Психички се уништи. Страшно беше тоа таму што го гледавме. Мислам и што го гледа луѓето пред малите екрани. Мислам, нека доволно претрпе за тие две години и заслужено е од нас. Дали 50.000 евра се доволно за таков стрес? Не. Тука доја прашањето дали по собствено... Една пара. Не, сакам да кажам заслужено. Ја уште кога влезе, она не ми се веруваше дека пак се осуди да влезе. После тоа се што го преживеа. Али оке, ете, на некој начин сакаше да се испере од Задруга 1. Но дали се искаш от такво шоу нормален? Елеонора би било нормално. Зависи. Види, ние сме биле, јас бев 4 месеци, он бил колку? 100 дена. Добро, он бил 3 месеци. Да, има голема разлика дали ќе бидеш 4 месеци или ќе бидеш 10, така да не можам да кажам. Во наш случај имаше тим од психолози кои беа покрај нас, позади камерите, така да не дозволува некој да падне некој толку психички за да не може да се крене за време. Кај нас имаше исто, али кај нас баш чека да паднеш, да не можеш буквално да отидеш многу, па тогаш те носат на разговор. Значи, боле да не паднеш таму. Да, немав такви, немам такво искуство, така да. Еленора, дали повторно би се не. Ова го кажа и минатиот пат. Не, сега ќе објаснам, значи вака. Торпат лажа, така? Не, вака. Значи, мојот договор беше до 20 јуни. Така да, они имаа право во било кое време, кога ќе ме повикаат, да ме вратат таму. Па зашто свесно одговори не тогаш на прашањето на Зоки, дека не би се пријавила? Дека не би се пријавила, не би се вратила доброволно. А иначе договорот ми трае до 20 јуни, така да они ме не беше доброволно одлук. Да, значи договорот ти трае до 20 јуни, ти мораш да се вратиш ако те повикаат. Али јас како значи сега да ме праша дали би отишла доброволно за ниден хонорар на светот не би влегла пак. Так. Нура, што е следно? Што планираш? Еве сега си дома. Па не, вака. Планирам, значи јас да си работам по струка, не учам за џабе толку години. Али правам факултет имам завршено, да, магистар по право сум. Али планирам и нешто поише во Белград. Планирам да снимам песна. Али сега за сега толку не откривам. Не откривам ништо. Во Белград. Па ето таму ми се погоди да кажам некои услови ми се понудија, така да па нека остане тајна сега за сега. Трап. Ќе видиме. Може би детки направи. Па може, зашто? Тоа би бил одличен регатон, летен хит. Може да направите нека добра фотосесија заедно. Само се вратам у форма. Дарко има баш. Па и ја треба и уште малку. Се соблака пред камери, изгледа добро. Нема проблем да го прави тоа. Така? Дарко, ти еве за крај на овој разговор, што е следно од тебе да најавиш? Иако спомена професионално. Па вака, не знам, може би изгледа случајно што со Еленора сме заедно у оваа емисија, али ќе откриеме, мислам... Ништо не е случајно. Така, ќе откриеме нешто подоцна. Во меѓувреме, мислам дека ме следат на социјалните мрежи, гледаат што се случува, настапите. Некој ден ќе избегам негде на страна, така да со Тајзи, со екипата и тоа. Базенот Зоки, скоро за крај, ќе го искористиме или не? Еве, ка си бањаме се со Елеонора. Чекай, Елеонора, морам да те фрла во базен сега? Да. Не. Не, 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 не. Се шегувам, се шегувам, се шегувам. Не знам, не знам, вие сте ми сумњиви. Се шегувам. Бички, да ви се заблагодариме за Зоки за разговорот. Фала и вам. Фала ви што вечерва бевте овој прил во базен гости со нас. А ви благодарам и на вас, гледачите, што бевте дел со нас вечерва. Ќе ви посакам убава вечер и останете со програмата на 1 TV и следете го Бимболдон секако. Чао, чао.